Тука ли си, бе? Тука сум. Ќе те бара водата, те нема, шо бараш тука? Е, овде се зафатив да ги исчистам овие. Коњот? Шо? Поарен е? Не. Не, а? Не. Не, ај, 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 ај. Оф, леле, не. Дај најде пустината токму денес да се разбори. Денес. Кога денот не ти е за губење. Те чекаат. Те чека, што се вели, на пат те чекаат. Е. Јас, жено, со коњ или без коњ, морам да појдам на пазар. Не можам и не смеам да го оставам човекот да ме чека. Оти самиот побарав денеска да ми ја донесе стоката. Аха. А и дуќанот? Не треба празен да стои. Е, кој како ќе влезе со празни рачице да излезе, па ќе си ги изгубиш муштериите. Без друго мораш да одиш. Оф, кај најде пустината денеска да се разбори? Оста, мори, па ти. Кај најде денеска, кај најде денеска. Настинал, се разборал. Шо сега? Му дошло времето. И тој носи душа како нас. Остај го ти коњот, туку јас, јас шо да правам? Јас од кого да побарам коњ денеска, кога денес е пазарен ден и сите се излезени со коњите? Така е. Сите се на пазар денеска. Сите. Ѓоре. Што Ѓоре? Ѓорејца ми кажа дека нема денеска да оди на пазар, туку утре ќе одел на пазар. Се имал договорено со трговец да му донесе роба, да му донесе стока, и човекот ќе бил и денеска и утре ќе бил на пазарот, ама Ѓоре му кажал дека утре ќе оди. Ѓоре, Ѓоре. Добро, море. Добро, море, жено, како не, абе, како не ти текна порано, бе? Абе, полојна ден ми помина во думање шо и како да правам, бре. Ѓоре, Ѓоре ќе ми даде коњ, ќе ми даде коњ. Денеска не можеш од секого да побараш коњ. А од Ѓорета можам, оти знам дека нема да ме врати. Ајде, давај го палтото. Ајде. Ајде, да не губам и ова тројот ден што остана. Како не се сетив порано, те оставив да се шеташ ваму таму. Ајде, оди, оди, ајде, лесно. Така. Така. Ајде, оди. А ти? Јас од кај да зафатам денеска, не знам, ете тоа 300 работи има. Оди, види го коњот. А коњот, од коњот, убо, убо рече, од коњот ќе зафатам, водичка да му дадам, зоб да видам дали е поарен. Нека го ова после, ајде. Од коњот арно вели. Не. Не, прости, ама навистина не можам да ти го дадам. Не. Не. И утре јас ќе треба да појдам на пазар. Да не одев ќе ти го дадев, ама сега два дена коњот едно по друго. Не, не, не бива, не бива, Донче. Не, не, не можам. Абе, Ѓоре. Абе, овие зборови од твоја уста излегоа, а? Ти кажам право, пријателе, не ми се верува дека го слушам тоа што го кажуваш. Демек ќе се изморел коњот, а? Како јас да немам коњ? Како јас да не знам колку може и шо може еден коњ? Абе, Ѓоре, бе, ти навистина... Ама не, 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 немој, не, немој грешно да ме разбереш. И денес треба некоја работа да завршам со, и утре и два дена и... Добро, не. Добро, добро, добро. Ако така мислиш, така нека биди. Ма јас па будала. Што сум запнал кога гледам дека работава не бива. Туку ајде, да одам јас, да не го губам денот, пријателе. Е, Дончо, чекај. Да не беше денес, ќе ти го дадев, ама вака не бива, не бива. Арно, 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 пријателе, не треба повеќе ништо да кажуваш. А и ме знаеш како сум. Сега и да ми го подариш, што се вели, нема да го земам. Остани ми со здравје, пријателе. Ама не, да не се разбереме грешно. Друг ден да беше, коњот ќе сум му го дадел. Е, како не? Коњот. Си отиде Дончо? Си отиде, му се брзало на пазар. Јас пак сварив кафе и ве чекам внатре да влезет. Еми, имал некоја работа со трговецот договорено и му носел роба за дуќанот и... А зошто дојде? Што бараше, а? Бараше нешто што не можам да му дадам. Коњот го бараше. Неговиот се поболел и требало да оди на пазар робата да ја донесе и... И зошто не му го даде? Ај, глеј си работа. На толку добрини што ни има направено, ти не сакаш да му го дадеш коњот. Абе, ти реков да си гледаш работата, да не се мешаш во работи што не ги разбираш. Не му го дадов, зашто не сакав да му го дадам. Не е убаво ова што го правиш. Да не можеш да му го дадеш, да разберам. Ама вака? Ти реков да си гледаш работа, ајде таму оди. А може требаше да му го дадам, а? Море, не, не. Толку добрини ми направил. И шо, сега слуга треба да му бидам, а? Да не треба и на коњот да го качам и за оглавник да го водам. Или да се оседлам па јас коњ да му бидам. Не, не. Не. А. Да, фала. Е. И така, а? Убаво кажале. Прави добро, за да си најдеш добро. Е. Убаво кажале, ама излезе работата прави добро, за да си најдеш лошо. Така излезе, а? Како не му беше срам? Како имаше образ да те врати, е, е? На толку добрини што му ги имаш направено. Абе, ни на крајот од умот не ми влегуваше, жено, дека такво нешто ќе ми направи. Дека такво нешто ќе ми каже мене. Од роден брат да требаше да побарам, ќе се помислев. А од Ѓолета? Не, бе, не. Абе, не ми влегува во главата, бе. Абе, не можам да поверувам, бе, жено. А цел живот на грб го влечеш. Цел живот! Го однесе кај сите трговци. Ги молеше да му дадат на чекање. Ќе продаде, па ќе ви плати. И му помогна. За твој атер му помогна. Му помогна на нозе да застане. И застана, и тоа здраво застана на нозе. Застана, ама некаде високо застанал, па не му се гледа убаво удолу кој ќе погледне. Абе, знам јас. Абе, знам јас, бе, тој кога тогаш ќе дојде, ќе тропне на мојата порта. Туку ајде, жено, доста правиме муабет за него, да појдам јас да се видам со човекот, не е убаво да ме чека. Без конј ќе одиш, а? Ми са, што да правам, без коњ, ами како? Ами така. Морам да се видам со човекот. Морам да му кажам во што е работата, Така е. да си ја продаи стоката. Така е, така. Оти може вака да му остане стоката, Така е. непродадена, јас кабај да бидам, да се расипам со човекот. Така е, така е. Ајде, ајде, оди, не губи го денот. Ајде, ајде. Леле. Мисли ли тој како ќе го погледне во очи? Како нема да му биде срам да го погледне во очи? Срам. Тој да имал срам, немаше ни да го направи ова. Срам. Добар ден, Дончо. О, здраво живо, Стојане. А? Каде зарно, пријателе? А, зарно. Абе, каде? На пазар. Шо ме гледаш, знам дека е доцна. Имав една мака, таа ме забави. А морав да појдам, оти ме чекаа. Не ни помислив дека одиш на пазар без коњ, Дончо. Па од коњот ми е и маката, бе, Стојане. Се поболе пустиот. А немав од кај да позајмам друг коњ, си реков, ајде, ќе тргнам без него. Голема мака те снашло тебе, пријател. Немам. Немам, да имав ќе ти дадев, знаеш и самиот. Имам магаре, ама кај те личи тебе на магаре, бре? Абе, не е работата во тоа, Стоне, дали ме личи со магаре или без магаре, ама не можам да ја свршам работата, многу стоки имам нарачано. Да ти кажам право, побарав коњ од едно место, ама ме вратија. Те вратија? Кој може тебе да те врати, Донче? Ѓоре. Кој? Ѓоре, Ѓоре. Ѓоре? Пфу! Срам да му е. Па пријател ти е. Абе, јас мислев дека е така, додека не појдов кај него. Појдов, што се вели, да го земам коњот, а не да му го барам како мој да е. Ама не излезе така работата. Ме лажеше, ме пустеше, де вака, де ова, де она, ама ако, негова работа. Аре, како негова работа? Како не му е срам? Колку му имаш помагано, колку добро имаш направено за него. На душа нека му остане, реков, негова работа. Не, не е негова работа, туку и твоја работа. Јас мислам дека треба да му вратиш со иста мера, Донче. Треба да му вратиш со иста мера. Абе, да ти кажам право, истото си го помислив јас што ми го велиш ти. Си помислив да му ја купам сега стоката што е порачана за него, па ако треба да ја фрлам, само и само дуќанот празен да му биде. Ама... Ама нема ама, нема ама, Дончо. Така треба да направиш. Срам да му. Да, ама не ми дава табиетот, Стојане, не сум таков, си реков, ако му ја купам робата, ако го сторам тоа, не е убаво, ќе бидам како него. А ти ме знаеш мене. Јас нит сум таков, ниту пак сакам да бидам таков. А, не. Не, Дончо. Треба да го направиш истото, за да разбере дека не е во право со тоа што го прави. Кој да разбере? Ѓоре? Дај, не. Ништо нема да разбере, бадијала. Тој ако разбираше малку од малку, немаше да ми го направи ова. Тука ајде. Ајде да не муабетиме многу, не сакам повеќе за него да ги јарчам ни зборовите, ни времето. Ајде одиме. Ајде да одиме, ајде, да не задоцнам, ајде. Уште на ум не ми иде. Пријатели бевте, бре, Донче. Пријатели бевте. Па со твои пари го отвори дуќанот. Како можел такво нешто да направи? Ако има Господ, ајде. Има. И така ти велам, пријателе, дојдов само да ти кажам дека денес нема да можам да ти ја купам стоката. Ете, гледам надвор, има многу трговци. Продај ја на кого сакаш, а јас ќе дојдам другата недела. Овој коњов што се поболе, ако го бидува арно, ако не ќе купам друг коњ. А и сам знаеш, трговија без коњ не бива, така? Така е. Ти за мене не си само купувач, туку и пријател. Јас твојот дуќан нема да го оставам без стока. Ќе ти ја дадам стоката. Ќе ја однесеш на дуќан со мојот коњ, а другата недела ќе ми го вратиш коњот. Така бидува? Е, вистина така велиш, пријателе, а? Абе, не можам да поверувам. Боже, јас, не ми се верува, не. Е, јас си реков, колку лошо ми почна денот. Си мислев така ќе ми заврши, ама ете, имало Господ. Сполајти, пријателе. Сполајти, фала ти многу, Господ да те пожени. Сега вака ќе направиме ние. Кажи. Ќе го викнам меанџијата и ќе порачам за мене една ракија. И мезе. Не мезе, јадење, да се најадеме како луѓе. Се што ќе посакаш. Меанџи! Полека, полека, не ти. Јас ќе го викнам. Јас, и да ти кажам друга работа. Од пуста мака и сакалма. Цел ден ништо во уста немам клаено. Немој, немој така, пријателе, што е сега? Зошто толку си ставаш се на душа, на срце? Се јадосуваш таму за некој што, ма не сакам ни да зборувам повеќе за него. Така е, пријателе, и јас не сакам да го правам муабет. Што повеќе зборувам за него, се поголема мака ме навасува. Па така е. Меанџи бе, абе, дојди ваму, ја да порачаме. Ајде, де. Бујрум. Вака, меанџи, како прво ќе ми донесеш и мене една ракија и пол кило настрана вака. И ќе донесеш за јадење. Се што имаш, печено, варено, Да, да. други салати ќе донесеш и винце. И винце. И винце на крај. Винце, црвено, домашно ако има. Ајде. Ајде, така. Ајде. Е, пријателе, пријателе. Здраво живо, Благоно. Ме, кај тргна така без да се поздравиме? Па, да ти кажам право, поарно ќе беше за двете да се одминевме без здраво живо. Ми, зошто бре така, Благоно? Па што сум ти згрешила? А, да не е за... За тоа е. До срце ме заболе кога ми кажа Дончо, до срце ме заболе. Бре, Благоно, и мене не ми се веруваше оти така направил, ама... Е, слушај, во толку години што се знаеме, еднаш, само еднаш, прв пат и еднаш побара нешто од него. И тој го вратил. Еј, го вратил! Знам. Знам, Благоно. Ама што да правам јас? Вака кажи ми. Од сега натаму, вратата од нашата куќа за него е затворена. Тоа е од мене. А Дончо кога ќе се врати, нека си го каже неговото. Немој бре, Благоно, сега дотаму ли ќе ја тенчиме? Не... Добар ден, чичко Дончо. Добар ден, добар ден, Дане. Абе, кај е татко ти, а? Оди, оди, викни го, кажи му дека сум тука, да дојде да се напиеме по една. Не, не, татко ме испрати мене. Оти тој имал некоја работа да заврши и работата на татка сега треба јас да ја завршам. Е, убаво направил татко, де, убаво направил. Голем си, треба веќе да учиш, нели? Ајде, седни со нас малку, ајде, седни. Седни, седни, синко, седни, ајде, ако не може, седни де, ако не може татко ти, со тебе ќе се напиеме и да знаеш, и ова пиењево е дел од трговијата. Ќе седнам, ќе седнам и ќе се напијам. Море, не само што ќе седнам и ќе се напијам, ами сакам да ја завршам и работата, татко што ми рече да ја завршам. Е, браво. Голем кеф ми направи со ова што го кажа. Туку кажи ми ти мене сега, синко, ти имаш денес за купување или за продавање? Еми, и едното и другото. Ама како што е редот, така, прво треба да продам, а сетне да купам. Само работава некако кај мене ми излезе некако накриво. Не знам од кај да ја почнам, што се вели некако излезе тумбус работава. Не, ни ваму, ни таму. Како бе така? Ами, тој што треба да купи од мене, доаѓа утре. Така. А тој од кого треба јас да купам стока, денес си оди. Аха. И сега не знам што да правам, како да правам, а, нели, треба да ја продадам стоката за да купам друга стока, така, ако не, овој денес си оди, ќе ја продаде на некој друг стоката, нема мене да ме чека. И што ќе му речам сетне на татко, а? Како ќе му кажам што била работава, ќе рече од овој трговец не бидува. И сега како мислиш да ја завршиш работата? Еми, сега, не оти знам и јас тоа, се мислев, се мислев и си велам, знам, чичко Дончо е в меана. И велам, ќе одам, ќе го прашам. Ти, чичко Дончо, сега, ако сакаш и ако можеш, ти да ја купиш нашата стока и јас да одам да ја купам другата стока. А? Ами тој што треба утре да дојде, тој и бадијала ќе доаѓа. Ќе нема трговци, тебе ќе те нема. Што ќе прави тој сиромав? Знам, знам, не е убаво ова што го правам, ама, ај, и ја што да правам друго? Треба да ја продам стоката, треба. Треба да купам, треба. А ако не ја продам сега, и кажи сега, ќе ја купиш или не? Не знам што да ти кажам, бе, синко. Е, знаеш де, секогаш од кај нас стока си купувал, знаеш што стока имаме, до сега не си се пожалил. Знам, Дане, знам. Знам дека имате убава стока. И знам дека вашата стока мене ми треба, ама што да правам? Не можам да ја купам. Не можам оти немам коњ. И оваа стоката што ја купив денеска, ја купив од него, со негов коњ ќе ја однесам дома. За коњ ли била работата, бре, чичко Дончо? Ами, ако е за коњ, колај работа? Еве, јас имам два коња. Ти купи ја нашата стока, јас ќе ти го дам тебе едниот коњ, ќе си ја однесиш стоката таму на дуќан кај тебе, а сетне, кога ќе се враќаш ваму, ќе ми го вратиш ти мене коњот. Бидува така? Бива, бе. Па кога е тогаш така, ајде нека ја Ирлија. Ај, подајте си рака, бе, ајде, што чекате сега? Така, ајде, нека. Ајде, Ирлија, нека. А, така, така, бе. Да ми го кажуваш ова, некој немаше да верувам. А си помислив дека не можам да ја свршам работата, јас не една, туку две работи завршив. Ајде, сега ќе се напиеме по една. Меаџи, донеси една чаша за вино. Ајде, ајде, ајде. Ајде, Меаџи. Ете го виното. Ајде. Полајке, Меаџи. Ајде. И? Значи, шо велите, а? Ќе ме биде за трговија. Ќе те биде, ќе те биде. Ќе го пофалиме на татко му, а? Како не? Е, така да знаеш. Не растоваривте? Да. Ти го пуштив момок. Дојде? Дојде, жено, дојде, растоваривме, ја наредивме стоката во дуќанот. А. Му реков на момокот да го нахрани коњот и еве мене токму на вечера. Аха. Е, гледаш ли, домаќине, како Господ си ги реди работите како тој што сака. А не како што сака некој друг, ај, да не му го споменувам името. Добро, жено, ајде, доста веќе за тоа. Знаеш дека многу ми е мака на душата дека ми го направи тоа човек за кого бев готов, што се вели, и животот да го дадам. И знаеш, ја сретнав Ѓорејца. Е. А сакав да ја одминам. Ама таа ме застана. И знаеш што ми вели? Реков доста, жено. Доста, да не правиме повеќе муабет, ама само уште ова ќе го кажам. Абе, многу ми е мака, бе, многу ми е мака. Прв пат отидов кај него да побарам нешто и ме врати. И не ми се најде. Е, ќе пукнам. Туку, ајде, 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 доста, ајде да вечераме, ајде, ајде. Ајде, ајде, да сме живи, здрави. Ајде, ајде, не вреди да се потресуваш. Ајде да си вечераме. Ајде, за таков човек ќе се потресува. Тука ли си бил, бе, цел ден татко ти го барам, тебе требало да те најдам. Е, арно, ама јас сега на тргнување сум, чичко Ѓоре, оти, абе, со една нога в зенгија сум, што се вели, да го јавнам кој. Чекај, чекај, какво тргнување? Еми трговија треба да правиме, со татко ти сме договорени. Абе, така, така, ама, бе, види, чичко Ѓоре, бе, вчера дојде трговецот и требаше да ја купам јас стоката. Ама немав пари, ако не ја купам, рече, ќе ја продае на некој друг. И сега ми треба пари. Прости ми многу, чичко Ѓоре, ама јас стоката ја продадов. А, чекај, чекај, чекај. Ти мајтап со мене? Јас за мајтап служам, а? А, се шегуваш ти, опасен си, опасен. Не, бре, чичко Ѓоре, какво шегување? Ама така е како што ти велам. Мислев што да правам, што да чинам и ја продадов стоката и па сега не е крај на светот што ја продадов стоката, така? Како не е крај на светот? Може не е крај на светот, ама крај на мојот дуќан е. Па како сега ќе ми влезат муштерии, дуќанот празен? Стока немам да ги вратам и нема пак да ми влезат в дуќан. Абе, прости, прости многу, чичко Ѓоре, ама јас не знаев дека дотаму стасала работава. Еј, вчера цело време мислев што да правам, се молев човек да влези дуќан да ја купи стоката, за јас да имам со што да ја купам стоката и, еве, вчера да дојдеше, никому немаше да ја давам, тебе ќе ти ја даев стоката. Ама баш кога мислев дека нема да ја продавам стоката, појдов меана. И таму го најдов ој чичко Дончо. Чекај, чекај. Ти на Дончо да си му ја продал стоката? Еме, нели на Дончо коњот му поболел? Така де, ама го слушнав како прават муабет со трговецот. Тој дошол да му каже на трговецот дека не може да му ја купи сега стоката, бидејќи немал на што да ја натовари. И овај му рече ќе му го даде коњот, да ја натовари на него, да си ја однесе дома стоката и да му го врати коњот. И тогаш јас му велам: „Па, земи го, еве и мојот коњ, само купи ми ја стоката, оти, што се вели, и ти за ми беше.“ Добро, бе, добро, добро, разбрав, разбрав. На татко ти кажи му дека другата недела ќе го чекам за стоката што ја договоривме денес. Ај, со здравје да ми останеш. Прости многу, мислам, јас мислев, ама и шо? Абе, се нау... А, колку е? А, доста, доста, лепо. Да види. Доста, не ми кажувај појќе, ќе пукнам од смех. Вистина така било? На вистина, бе, вистина. Вистина, Ѓорејца ми кажа, не ќе ме лаже жената, леле. Па уште кога му кажале дека тебе ти ја продале стоката, дека ти си ја купил. Леле, ама вака наместо ќе умрел од мак. Гледа, горниот жено, гледа, да сакав вака да направам, немаше да направам. Оти не можам да бидам како него ако го направев тоа. Разбираш? И знаеш што уште ми рече Ѓорејца? Вака оддалеку и беше срам, таа малку има срам. Ѓоре и кажал, ако можело, ако си сакал, да му дадеш полојна од стоката што ја имаш, да не му стои празен дуќанот. Ти да му дадеш полојна од стоката. Е, тоа ми го кажа. Е, така рече. Абе, како не му е срам, бе? Абе, како не му е срам, бе? Како може такво нешто да бара од мене после тоа што ми го направи на мене? Како? Абе, тој нема ум, бре. А што мисли тој? Дека јас сум будала? Слушај, вака ќе кажеш на Ѓорејца. Ѓорејце, мојот маж многу добро знае дека добриот и будалата се браќа. Ама овој пат мојот маж е добриот, а не будалата. Така да ѝ кажеш.